Македонските граѓани, од кога владата на Груевски е на власт, се оптоварени со огромен број давачки по разни основи. Граѓаните го полнат буџетот со свои пари, а владата не им ги враќа истите за подобрување на нивниот живот. Во таква ситуација се и огромниот број студенти во Република Македонија. Повеќе од 100.000 студенти секојдневно, заради наметнатите обврски, плаќаат административна такса од 50 денари, со која исто така се полни буџетот на владата. Ово оптоварување се зголеми речиси двојно. Со одлуката на владата, оваа такса од 50 денари, студентите да ја плаќаат исклучиво преку комерцијалните банки, кои наплаќаат провизија од 30 до 50 денари за една уплата. Тоа прави секој студент да плаќа огромна сума пари кои завршуваат само за владата и банките. Студентите плаќаат, факултетите одработуваат, а парите ги зема единствено владата. Со еден збор, од оваа такса губат само студентите, а добива само владата, која ги троши за други, очигледно непродуктивни намени. Од тие причини, СДСМ предлага да се укине плаќањето на таксата од 50 денари за студентите, за сите државни и приватни факултети, и тоа за сите административни намени наметнати од страна на владата. За тоа ќе поднесеме закон во Собранието. Сметаме дека студентите не смеат да плаќаат по два пати за иста работа, бидејќи тие веќе плаќаат партиципација на годишно ниво. Бараме ова позитивно решение да биде прифатено од владата, бидејќи на тој начин директно ќе им помогнеме на студентите и на нивниот личен и семеен животен стандард.